Денеска наши гости се представници од Асоциацијата на италијански предпријатија Конфиндустрија и предмет на нашиот договор е склучување на можности за пракса на студентите италијанисти во представништвата на Конфиндустрија во Италија и во Македонија. Филолошкиот факултет ја вклучува долги години наназад праксата во своето образование, меѓутоа претежно нашите договори се однесуваат на соработка со училишта. Ова е една нова иницијатива да бидат вклучени нашите студенти и во меѓународните компании. Интересно за овој договор е тоа што Конфиндустрија соработува и со италијански универзитети, посебно со Универзитетот во Рим и во Венеција, исто така и со италијански медиуми, со што се отвара можноста нашите студенти да остварат пракса или стаж и во Италија, да бидат стипендирани од страна на оваа организација. И меѓу другото, освен филолозите, кои според академскиот профил би биле вклучени во делот на кореспонденција и превод, исто така ја разгледавме можноста и студенти од другите факултети да можат да се вклучат во различни сектори со кои што работи и соработува Конфиндустрија. Најпрво би ги активирале студентите од италијанистика, а потоа би разговарали исто така и за студенти од другите катедри на филолошкиот факултет и од другите факултети на Универзитетот Гоце Делчев. Конфиндустрија претежно е во индустријскиот дел фокусирана, меѓутоа нивната соработка со други универзитети во Италија ни отвара можност за соработка помеѓу Универзитетот Гоце Делчев и универзитетите. Значи представува еден линк помеѓу образовната сфера во Италија и Македонија. Io ricopro il ruolo di presidente di Confindustria Macedonia del Nord. Конфиндустрија in Italia la più grande associazione di imprese. Денеска сме тука за да подпишеме меморандум за соработка со вашиот универзитет. Чест ни е за што сме поканети на вашиот универзитет за да започнеме оваа соработка. Оваа соработка се однесува пред се на можности за пракса, за стажирање за студенти, како и размена на студенти помеѓу Италија и Македонија. Ви се заблагодаруваме на поканата и се надеваме дека оваа соработка ќе стане се по ќе продолжи понатаму, ќе стане долга и по продуктивна. Ние Конфиндустрија Северна Македонија е дел од асоциацијата на големата индустријска асоциација во Италија, Конфиндустрија, а по конкретно Конфиндустрија Северна Македонија е дел од групацијата на Конфиндустрија Источна Европа која вклучува 11 представништва од 11 источно европски земји, а што се однесува до група Конфиндустрија, таа вклучува околу 150.000 предпријатија италијански, кои што обично се во секторот на услужни дејности и мануфактура. Ние, како Конфиндустрија Северна Македонија, не се представуваме само како група, како асоциација на предпријатија, туку нашата мисија е да создадеме синергија помеѓу индустријскиот сектор и другите институции, како што, например, универзитет, вашиот универзитет. Покрај тоа, во овој случај работиме нели на понуда на стаж, можности за стаж и други работни можности за студентите од универзитетот. Освен ова соработка, ние ја и представуваме Северна Македонија пред Италија, пред италијанските компании. Последниот настан од тој тип беше организиран пред некое време во Тоскана, каде што беа представени можностите за соработка со Северна Македонија. На тој состанок присуствуваше и неговата екселенција амбасадорот во Северна Македонија господинот Андреа Силвестри и исто така и амбасадорот на Северна Македонија во Италија, во Рим, господинот Мемеди, таму беше представена и нашата земја пред италијанската индустријска заедница.